Советниците на Општина Штип дадоа зелено светло за планот за зајакнување на заштитата и безбедноста на граѓаните. Истиот е донесен согласно Законот за заштита и спасување и Законот за управување со кризи, како и Националната стратегија за намалување на ризици од катастрофи. Со него се предвидува зајакнување на организациските, кадровските и материјално-техничките капацитети. Целта е поефикасна превенција, побрз и навремен одговор при ризици, несреќи и кризни состојби. Согласно Законот за заштита и спасување, Законот за управување со кризи, како и Националната стратегија за намалување на ризици од катастрофи, е донесен план за ревитализација на системот на заштита и спасување. Планот е донесен сѐ со цел унапредување на системот за заштита и спасување преку зајакнување на организациските, кадровите и материјално-техничките капацитети, сѐ со цел ефикасна превенција и спасување и навремен одговор при ризици и несреќи. Како што посочи Изабела Монева Николова од општината, во самиот план се наведени сите цели, мерки и активности, како и финансиската рамка во делот на акцискиот план. Планот се наведени сите методи и, мислам, и цели на планот, мерки и активности, како и финансиска рамка во делот на акцискиот план. Инаку, целта на ваквиот план е да има унапредување на системот за заштита и спасување, преку зајакнување на организациските и кадровските материјално-технички капацитети.